Сега ќе ти објаснам на еден визуелен начин зошто можеби си неисполнета и несреќна. Преку овие три дела ќе видиш каде се наоѓа твојот дисбаланс. Значи, првенствено постои јас моментот, односно нашиот идентитет кој е свесен дел. Од друга страна постојат нашите потреби, желби и импулси кои се потсвесно и се во нас вградени. А од друга страна постојат очекувањата на околината, моралните вредности и тоа што ние сакаме да го дадеме надвор во околината. И тука настанува тој конфликт, затоа што често имаме желби и потреби кои не се во сооднос со тоа што го очекува околината. На пример, ти си мајка која сака да се оствари кариерно и сака и има големи цели, но твоите морални вредности и тоа како си растела како дете или можеби очекувањата на твојата мајка или татко се сосема различни од тоа каде сакаш да одиш. И затоа на бродот на нашата работилница која ќе се случи на 25 јули, ќе го откриеме сето ова што се наоѓа во тебе. Односно, овој конфликт ќе го решиме. Ќе дефинираме кои се твоите потреби, желби и каде е она што треба да го дадеш за околината, односно каде настанува тој конфликт. Многу луѓе не знаат кои потреби ги имаат, кои желби и кои импулси, само се водени според тоа што се очекува од нив, за да не се чувствуваат виновни и за да не се одвојат од околината. Но кога знаеме кои сме и каде целиме, овде ќе бидеме среќни и исполнети. Ако и ти имаш потреба да го решиш овој внатрешен конфликт, те очекувам во линкот на описот да се пријавиш на работилницата во Охрид и се гледаме на бродот.